Преку напорните тренинзи на џит кун до, вештината која опфаќа повеќе други вештини, меѓу кои кикбокс, тај бокс, мај тај, мешовити боречки вештини, бразилско џиу-џицу, граплинг, борење и уште многу други. Членовите на кикбокс клубот Тим Зоран од Струмица нижат успеси на државно ниво, и тоа под палката на тренерот Зоран Спасов. Тој вели дека во овој клуб може да тренираат лица на возраст од 3 до 90 години, во зависност од физичката подготвеност, издржливоста и предиспозициите, но сепак, како што вели, физичката подготвеност не е знак дека ќе станат шампиони. Спасов е прогласен меѓу најдобрите 300 кикбокс тренери во светот. Борците од овој клуб учествуваат и на ММА натпревари во повеќе вештини, кои многу често ги решаваат борбите во првите 10 секунди. Тренерот оваа година влезе и во куќата на славните во Европа. Физички предиспозиции не мора да има, бидејќи тук се доаѓале борци, односно деца, натпреварувачи кои што никогаш не ни сонувале дека ќе бидат дел од некоја екипа, а сега се и репрезентативци кои во моментот се и шампиони на Македонија, а во почетокот кога дошле во овој клуб, никакви предиспозиции немале за овој. Сега сум поканен на вечер на славните на ниво на светот во Лисабон, Португалија. Што значи со тоа га заокружувам мојата кариера, уште како такмичар кој освојувал златни медали, светски медали и сега, значи, како тренер ги освојувам тие одличија кои што моментално во Македонија не знам дали ги има некој. Овој клуб често организира семинари на кои членовите тренираат заедно со членови на други кикбокс клубови, и тоа не само од Македонија, туку и од странство. За прв пат тренираа заедно со членовите на Премиер кикбокс клубот од Австралија, за кој тренерот Златан Иванов истакна дека е навистина добро да се биде во Македонија и да се учат нови вештини и потези од најдобриот мајстор. Со Струмица запознах се со Зоран јас пред 2 години, со мој пријател, и видех тука, видех колку многу добро работат, многу, многу инспирација добијах од човекот, многу прав мајстор е и многу ми беше кеф што најдех човек македонец таков со многу толку знаење. Апсолутно, и затоа сме сите тука дојдени. И мојата цел е здравје, да го донесам мајсторот Зоране во Австралија да направи некој семинар таму кај моите студенти. Јас имам доста деца таму, повеќе од 750 деца, еден од најголемите клубове на таеквондо. И би сакал да го донесам, да го представам како македонец и да си го шири неговото знаење надвор од Македонија. Во претстојната 2017 година кикбокс клубот планира да одржи семинар во Австралија и секако да продолжи со борбите и успесите на членовите не само на државно, туку и на балканско ниво.